Пругата со Бугарија пак е во ќорсокак. Политички препукувања на релација Скопје-Софија. На изјавата на бугарскиот министер за транспорт Горазд Караџов дека коридорот 8 зависи од желбата и политичката волја на Република Северна Македонија, нашето Министерство за транспорт со одговор: едно се дела, друго се зборови. Тврдат, Бугарија ги извртува фактите. По неколку барања и обиди од наша страна да се организира заеднички состанок на работните групи, досега нема официјален одговор од Република Бугарија за организирање на каква било средба и постигнување на договор за реализација на овој значаен европски коридор. Исто така, закажаната средба меѓу директорите на двете железнички компании беше откажана од страна на директорот на Бугарски железници. Директорот на Железници и инфраструктура Синиша Ивановски за Телевизија 21 вели дека по неколку состаноци веќе имале начална согласност со бугарските колеги како да се реши проблемот со тунелот, со заедничко бушење од двете страни преку една фирма, но последната договорена средба за втората половина на ноември лани не се одржала. На минимум пет-шест покани, тие не се и покрај договореното пред сите, заедно пред сите банки и пред сите и пред Европска Унија, не дојдоа, не одговорија на ниеден мејл, кој што ние понатаму ги праќаме тие преписки, меѓутоа веќе техничкиот дел, односно инфраструктура на Република Бугарија, железничка инфраструктура на Бугарија, полека као да се повлекува од техничкиот диалог и остава доминантна позиција на политичкиот диалог. Изјавата на Караџов доаѓа откако претходно бугарската влада одлучи привремено да ја стопира изградбата на пругата кон Македонија и да ги пренамени парите. Караџов сега изјави дека Бугарија е подготвена да потпише договор со Македонија и да започне со изградба на прекуграничен железнички тунел долж коридорот 8. Тврди дека има нацрт договор со Македонија околу тунелот, но тој не бил одобрен од македонска страна веќе три месеци. Но од наша страна се негира дека има било каков договор. Железничката линија Софија-Скопје е дел од Европскиот транспортен коридор 8, кој треба да го поврзе Црното со Јадранското море. Инаку пругата со Бугарија се гради со децении и е дел од програмата на сите влади досега.